викам Ивана Младеновиќ и учам во Основно училиште Свети Кирил и Методи во Битола и сум петто одделение. Имам 10 години и сакам во слободното време да слушам музика. Ги сакам животните, ги сакам и журките, кои ги организираме со мојата другарка во дворот пред нашата зграда. Се надевам дека како учесник на овој фестивал ќе добијам шанса да ја представам нашата држава на останатите фестивали низ целиот свет. Број 2. Ивана Младеновиќ, заљубена.